Комисијата за хартија од вредност денес донесе решение со кое на Општина Штип и се одобрува да издаде долгорочни должнички хартии од вредност по пат на јавна понуда. Општина Штип ќе издаде 8000 општински обврзници со поединечна номинална вредност од 500 евра и вкупна номинална вредност од 4 милиони евра. Рокот на доспевање на издадените обврзници е 7 години од денот на регистрирање на обврзниците во Централниот регистер. Информираат од Комисијата за хартии од вредност. Општинските обврзници се со фиксна годишна каматна стапка во износ од 4,75 на сто. Главницата ќе се исплаќа во целосен износ заедно со последната камата, односно по истекот на 7 години од датумот на регистрирањето на обврзниците. Купувачи на обврзници може да бидат домашни и странски физички и правни лица, а понудата се смета за успешна доколку се запишат и уплатат најмалку 60 на сто од понудените обврзници. Намерата Општина Штип да се задолжи со 4 милиони евра е катастрофална одлука со која градоначалникот Иван Јорданов една година се обидува очајно да ги реши проблемите за кои тој ветуваше дека ќе исчезнат кога тој ќе се појави. Сега е јасно дека решение нема, а Штип се турка во финансиски амбис. Реагираа денес од СДСМ. Инаку, ова е прва емисија на општински обврзници на домашниот пазар на капитал која Општина Штип ја доби со претходна согласност од Министерството за финансии.